Со завршување на мерката за ограничување на цената на основните прехранбени производи и пијалоци од 1 март граѓаните се повторно во ценовен шок. Проблемот со поскапување кој е се повеќе евидентен се очекува да биде решен со законот за нефер трговски практики, а засега се најавуваат за честени инспекции на државниот и трудовиот пазарен инспекторат на терен чија цел ќе биде спречување на несоодветниот ценовен пораст. Вице-премиерот за економски прашања Фатмир Бетики со реакција дека за секое несоодветно покачување од трговците ќе следува казна. Секое неетичко однесување на било кој еден трговец ќе се казни на најсериозен начин. Што тоа ќе значи, знаеме од минатото. Ние сметаме дека конечно лекцијата е добиена, дека во државата освен правење на бизнис и креирање на профит, мора да има морал и етика и во кај компаниите. Сметам дека замрзнувањето на цената не е една од мерките кои што соодвествува со пазарната економија. Сметам дека треба да се вратиме во нормалните текови на живење, а секако останува кај бизнесмените и они соодветно да се однесуваат. Од Сојузот на стопански комори во Македонија со став дека државата избрзала со укинувањето на мерката гарантирана цена на производите. И наместо заштеда од 1500 денари месечно, возможна била заштеда од околу 10.000 денари со првично поставување на таргет групи, односно намалени цени исклучително за лица од загрозени категории. Според нас, замрзнувањето на цените уште во почетокот беше погрешна мерка. Постојано, нели, неколку пати сум бил на медиумите на оваа тема и конечно и утврдуваме дека начинот на справување со кризата со замрзнување на цените беше погрешен. Односно, дававме една солуција и квалитетно ја образложивме таа солуција зошто е погрешен и на кој начин би требало да се пристапи кон тој проблем. Солуцијата е тоа да, доколку се одредеа целни таргет групи, кои што вистина се засегнати од помали финансии, на кои што вистина им требаат финансии, и наместо имаме финална пресметка дека со оваа замрзната цена, со замрзнатите цени на производите се заштедува 1500 до 2000 денари месечно, наместо со 1500 до 2000 денари месечно да се таргетираат со 10.000 денари месечно, ќе имаше многу поголем импакт, а воедно немаше да има замрзнати цени, бидејќи не на секого му значат тие 1500-2000 денари, односно даден сегмент од луѓето, од потрошувачите, комплетно можат да си дозволат да ги платат цените, да ги платат производите во полна цена. Паралелно со укинувањето на гарантираните цени, од 1 март се укина и одлуката за намалување на царинските тарифи за 10%, за земјоделските производи кои се овезуваат од странство. Па така, доматите, пиперките, марулите, кромидот, морковот, брокулата, модрите патлиџани и уште неколку видови на зеленчук. Во споредба со предходната царина ќе се наплаќаат за 10% повеќе, што ќе влијае на поскапување на зелените пазари.